Сторен ли е елементарен пропуст при собирањето докази за случајот рекет? Одземено е само она што е наведено во соопштението, информираат за Канал 5 од основното обвинителство, откако запрашавме дали воопшто е одземен мобилниот телефон на првоосомничениот во делото Бојан Јовановски, или пак станува збор за ненамерна грешка при соопштувањето на деталите. Основното јавно обвинителство на 16 јули преку соопштение информираше за акцијата за приведување на осомничените Јовановски и Зоран Кичеец, при што и ги наведе прибраните предмети, а во соопштението на ниту едно место не пишува дека од Боки 13, покрај брендирана гардероба и накид, компјутери и лаптоп, е одземен и мобилен телефон. Мобилниот телефон па категорично е наведен и не е изоставен од предметите одземени од второосомничениот, кому покрај мобилниот одземени му се и документација, USB стикови, оружје. Инаку мобилниот телефон на Боки 13 би требало да биде еден од клучните докази, особено што обвинителката Вилма Рускоска за емисијата Код откри дека додека траела средбата на која првоосомничениот изнудувал пари од сведокот, токму на телефонска врска од неговиот мобилен се вклучил и јавен обвинител. Не можам да зборувам, ви кажав уште на почеток, за детали од доказите со кои располагаме. Се слуша разговор со јавен обвинител. Пуштен да. Телефон? Да. Рускоска и незиниот имот вчера се на годишен одмор, па според информациите од обвинителството, во наредните три недели ќе мируваат и истражните действија. Еден од најважните одговори што истрагата треба да ги даде е која е точно улогата на специјалната обвинителка Катица Јанева. Сомнежите за нејзината инволвираност во случајот рекет се зголемија откако едниот мобилен и беше одземен, а за вториот нејзиниот син Лазар Јанев тврдеше дека е изгубен некаде во Белград, за истиот потоа да биде пронајден кај сестрата на неговата девојка. Што е пронајдено во првиот телефон се уште не е познато, но затоа вештачењето на вториот покажа дека тој бил форматиран и во него нема никакви податоци. Обвинителството за организиран криминал досега не објасни зошто за овој телефон изјава била побарана од синот, а не и од самата Јанева.